Уште вселенска станица не ветиле за да победат на избори. Лесно е да се вети, тешко е да се сработи, особено ако ветувате сѐ и сешто. Иако, читајќи ја предизборната програма на градоначалникот Стевковски, можете да добиете впечаток дека и самиот не знаел што ветувал. Ќе сакате ли кратко да ни кажете дали сте задоволен од работата на градоначалникот на Газибаба? Па и не баш да ви кажам. Па што ја знам? Абе, јас сум на 512. Има една дупка година и пол, колите ги искршивме, никој не дојде да праша чека да направиме, да одиме. Скејт паркови, велосипедски патеки, трасирање на планинските патеки на Скопска Црна Гора, промовирање на туристичкиот потенцијал на Скопска Црна Гора и изградба на нов планинарски дом на планината, заштита на природата, воспоставување на систем за селективно собирање на отпад во општината. Да видевте овде пред два дена да дојдовте, овие контејнери онде што се кај амбулантата, тоа да го видевте, е тоа свака му част на градоначалникот и тоа што се случува овде, во населба во наша, по центар. Не, не, не очистени, туку купој преку контејнери ѓубре. Преку контејнери. Нови паркови и мини плоштади во сите населени места, нови тротоари и пешачки и велосипедски патеки, изградба и реконструкција на улици, нова канализација и нова водоводна мрежа. Населбава наша у просек, да речеме, средена, али не е решено прашањето со ова, со паркинг. Има многу коли од Алкалоид, од таму, од кај уште понадолу доаѓаат, ни ги одземаат нашите места, ние што сме станарите, тука немаме место каде да си паркираме. Тоа е недостаток на населбата. Нови паркинг места, катни гаражи во Автокоманда и Ченто. Изградба на две клучки на булеварот Александар Македонски кај хиподром и обиколница. Па неодредено, ниту задоволен, ниту незадоволен. Зошто? Затоа што има некои пропусти кои што, рецимо, мене не ми се допаѓаат. Зелена општина, засадување на нови 500.000 дрвја. Па нема една лопата крената овде. Една лопата, една, не знам како да кажам, јас. Еве, јас сум 66 години, овде живеам 50 години во центар. Една улица нема направено како што треба. Нема една лопата кренато или лажиче да капе. Има и проекти кои звучат добро кога ќе ги слушнете. На пример, воспоставување на локална берза на човечки капитал, но и тоа не е направено. Добра замисла, ама лоша реализација. Ништо од ова не е реализирано. Мачкаат очи со ситни проекти, додека капиталните никој веќе не ги споменува. И за крај, го знаете ли вицот дека тука требаше да има мост? Е па тука требаше да има два пешачки мостови, ама ги нема.